Втора посета на премиерот на Државната изборна комисија, Димитриев, има услови за избори на 5 јуни. Аналитичарите за средните прсти на Пишев, политичка култура во Македонија. Реакција на советниците на ДУИ во општина Бутел, поставувањето на крстот може да предизвика тензии. 12 години од смртта на Борис Трајковски, јавно обвинителство, нема нови детали. Косово избира председател, Солзавец во собранието, дипломатите ја напуштиле седницата. Бегалска криза во Грција, забранет поморски превоз на мигранти. Два самоубиствени напади во Багдад, најмалку 15 мртви и 50 повредени. Ослободени двајца турски новинари, обвинети за откривање државни тајни. Информативен магазин на Телевизија 21, добро вечер. Има услови за избори на 5 јуни, истакна денеска техничкиот премиер Емил Димитриев по посетата на Државната изборна комисија. Ние како влада и сега го делиме ставот дека оптимален рок и реален рок за одржување на избори беше 24 април и реално може да се постигне се за фер избори, рече Димитриев по средбата со членовите на Државната изборна комисија. Има услови за одржување на избори на 5 јуни, изјави денеска техничкиот премиер Емил Димитриев по посетата на Државната изборна комисија. Ова беше трета средба на Димитриев со членовите на ДИК, откако првата се одржа во просториите на владата. Има услови за организирање избори на 5 јуни, значи веќе денеска завршува процесот на валидација на базите. Може да почне со вкрстувањето на базите, значи уште од самиот денеска или евентуално најкасно утре, потоа нели следи теренската проверка, што значи дека имаме многу известна ситуација дека на време ќе биде прочистен избирачкиот список. На конструктивната средба, како што рече Димитриев, биле договорени идните чекори кои владата треба да ги направи во поддршка на ДИК. Ова според Димитриев е со цел да се запазат сите рокови за организирање на фери кредибилни избори. Од членовите на Државната изборна комисија добив уверување дека дополнителниот тајминг кој што е добиен со поместување на рокот за одржување на изборите е доволен за да се постигнат се што е обврска на Државната изборна комисија. Ние како влада и сега го делиме ставот дека оптимален рок и реален рок за одржување на избори беше 24 април и реално можеше да се постигне се за фер и организирање на изборите. Димитриев апелирал до членовите на ДИК рокот на изборите да не влијае за исполнување на обврските кои треба да се исполнат за фер избори. Тој е наставо дека работата на ДИК може да оди и побрзо до сегашното темпо. Владата, како што информираше Димитриев, треба да и помогне на ДИК во обезбедување на логистика, јавни набавки и набавка на компјутери. Ова, како што истакна Димитриев, е со цел да не се доведе ДИК во ситуација да не може да функционира. Инаку вчера, IT експертскиот тим информираше дека според планот, денеска или најдосна утре, ќе започне вкрстената проверка на податоците. Дел од членовите на Државната изборна комисија на вчерашната седница изразија задоволство што ќе се споредуваат базите на податоци од повеќе институции, бидејќи на тој начин ќе може да се добие поголема доверба во избирачкиот список. Дел од нив вчера беа скептични дека процесот ќе може да се одолжи поради проверката на податоците меѓу различни бази. Инаку според новиот датум за избори, прочистувањето на избирачкиот список треба да заврши на 17 април, а листата на гласачи треба да се заклучи околу 7 мај. Јавните функции носат политичка и морална одговорност и секој потек на политичарите е изложена критика. Потегот на пратеникот Пишев е показател дека македонското општество е без недоволна изградена политичка култура, сметаат аналитичарите. Во развиените европски држави, по ваков испад, од морални причини, политичарите се повлекуваат од функцијата. Неморални и неоправдани се гестовите на пратеникот Пишев, најнапред со двата средни прста на собраниска седница и вчера на Комисијата за образование, смета стручната јавност. Вчерашниот гест на Пишев гулови само камерата на ТВ-21 и видеоснимката ги преплави интернет порталите и социјалните мрежи. Комуникологот Петар Арсовски смета дека освен од медиумите, ваквите испади на народните избраници треба да бидат осудени од пошироката јавност.
Овие гестови се апсолутно недозволиви, но поголем проблем не се политичарите кои ги прават, туку народот кој тоа им го простува. Со исклучок на медиумите кои ги фатат тие гестови и нешто на социјалните медиуми кои каде доживуваат осуда, во основа таквите поразителни случаи немаат значајна политичка одговорност што им дозволува на политичарите да продолжат да ги прават. Социологот Илија Ацески вели дека ваквите и слични случаи покажуваат дека Македонија е со многу ниска политичка култура. Ваквите гестови, вели Ацески, не се исклучок и во високо развиените европски држави, но таму народните пратеници се со висока свест и од морални причини во најголем број на случаи доколку направат невкусен испад се повлекуваат од политиката. Овде станува збор за една политичка култура која не е изградена. По сите други системи кај што постои една нормална ситуација, тој гест кој ќе биде регистриран од страна на новинар или на некој начин, тој човек поднесува оставка на таа позиција. Неговите кои што го пружуваат во дрешта, тој потекнува дали тоа партија или било што во тој контекст, го принудуваат условно на некој начин да си поднесе оставка. Вчера пратеникот Пишев за првиот гест образложи дека рапувал. Го побаравме да ни објасни како гледа на вториот потек, но тој не се огласи на нашите повици. Во едно попладнево тој не се појави ниту во комисијата за образование каде вчера го направи вториот гест. Инаку најмногу медиумско внимание со политички гафови досега има пратеникот Амди Байрам и на неговото последно појавување на завчерашната седница не остана незабележан со гласањето против одлуката за избори на 5 јуни, иако е дел од владеачката коалиција, но доколку повнимателно се погледне Байрам и на оваа седница имаше невкусен потек. Но неговиот гаф падна во сенка по двата кренати прсти на Пишев. На 5 јуни, со вас... А Македонија не може сама да го решава проблемот со мигрантите. Ова е проблем на целата Европска Унија, на нашата држава и е потребна помош. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски при посетата на прифатниот центар во Гевгелија со неговиот чешки колега Милан Хованец порача дека Македонија не е извор на проблемот. Македонија може да прими онолку бегалци колку што може да примат земите долж западно-балканската рута, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски по денешната заедничка посета на прифатниот центар кај Гевгелија со неговиот чешки колега Милан Хованец. Спасовски апелираше до сите земји долж оваа рута да се придржуваат до претходно постигнатиот договор за решавање на мигрантската криза, која со секој нов ден зема се поголем замав. Очекуваме дека ќе има мудра и соодветна одлука на Европската Унија, на земјите членки на Европската Унија, заради тоа што ние не можеме да бидеме решение сами по себе на овој проблем, заради тоа што не сме ниту извор на проблемот. Проблемот со бегалската криза мора да се решава на изворот. На проблемот е да се создадат услови во државите каде што, од каде што потекнуваат бегалците да можат таму да остануваат. Секое друго решение кое што се бара на оваа рута не е решение. Спасовски не сакаше да ги потврди информациите дека во Македонија моментално има 20.000 мигранти. Чешкиот министер за полиција Милан Хованец признава дека со доаѓањето на пролетта ќе се засили бран од бегалци и економски мигранти и дека Македонија ќе биде една од најпогодените земји со кризата. Ние сме свесни за ова, рече тој, и додаде дека Чешка е подготвена да ја прифати својата одговорност. Про нас е заседни одделот упрхлите. За нас е основно да се одделат економските мигранти од останатите бегалци и да им се укаже на економските мигранти дека единствен пристап до Европската Унија ќе имаат преку дипломатско-конзуларните представништва во нивните собствени земји. Ако тоа не успе, совладувањето на мигрантскиот тек ќе биде скоро невозможно. Хованец смета дека дел од решението на мигрантската криза е постигнување договор на Европската Унија со Турција. Во меѓувреме, директорот на Бирото за јавна безбедност Горанчо Савовски во Солун се сретна со директорот на полиција на Грција Константинос Сувалас. На средбата било констатирано дека нивото на полициска соработка помеѓу двете полициски служби е значително подобрено од август минатата година. Србија пак добила официјална потврда од хрватската полиција дека Словенија и Хрватска од денеска ќе прифаќаат не повеќе од 500 мигранти на ден.
Здружението на новинарите на Македонија преку соопштение ја поздрави заложбата на Европската унија и на САД како леснувачи во постигнувањето на договорот од Пржино и како гарантори на неговото спроведување, да продолжат да разговараат со политичките партии за реформите во медиумите како еден од важните предуслови за одржување на фер и кредибилни избори. ЗНМ ги смета за објективни оценките на Европската унија и САД за слободата на медиумите во Македонија и очекува од Вашингтон и Брисел да инсистираат како и досега до македонската влада да обезбеди поволни услови за слободни и професионални медиуми. А политичката партија Дом смета дека со последната одлука Уставниот суд застана зад изборниот криминал во очи на новите избори. Можноста за амнестија на сторителите на изборни криминали представува закана за принципот на правда и дополнително ја намалува и онака веќе сериозно разнишаната доверба на граѓаните во судскиот систем, стои во денешното соопштение од Дом. Застрашувачки е фактот дека не само што веќе осумничените или осудените за изборен криминал ќе може да бидат амнестирани, туку се охрабруваат и злонамерните во иднина да вршат изборен криминал. Можноста за амнестија на изборните криминалци е закана за мирно разрешување на кризата и јатурка Македонија во уште подлабока политичка, но и безбедносна криза, се вели во соопштението Дом. Председателот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети денеска испрати писмо до Аиво Орав во кое изразува благодарност за справувањето со политичката криза во Македонија. Ве молам дозволете ми да ја изразам мојата благодарност во име на сите членови на Демократската унија за интеграција, како и во мое лично име преку ова јавно писмо за вашата клучна улога, заедно со придонесот од вашите колеги од канцеларијата на Европската унија во Скопје, како и комесарот Хан и тројцата европратеници кон постигнување на договорот за да се приврши сериозната политичка криза во земјата преку одржување веродостојни избори на 5 јуни оваа година, вели Ахмети. Меѓу другото, во писмото се вели дека спроведувањето на реформите ја зајакнува домашната демократија и им овозможува на нашите пријатели во Брисел да го унапредат процесот на интеграција на Македонија во Европската унија, што за ДУИ останува примарна цел. А плановите за изградба на крстот во општина Бутел поттикна различни реакции. Советниците на Демократската унија за интеграција во Бутел побараа да се разгледа одлуката за поставувањето на крстот. Според нив, поради овој настан, меѓуетничката состојба може да излезе од контрола. Според социолозите и теолозите, поставувањето на религиозни или национални фигури во населени места со различни етнички групи е неразумно. Советниците на Демократската унија за интеграција во општина Бутел побараа повторно да се разгледа одлуката за поставување на крст во Бутел. Советниците на оваа општина изјавија дека немаат забелешки за изградбата на православна црква во Бутел, туку имаат за поставувањето на крстот. Велат дека тоа е верска и етничка провокација. Според нив тие нема да преземат одговорност доколку состојбата излезе од контрола. Советниците велат дека воопшто не се испочитувани процедурите и дека не е земен предвид бадинтаровиот принцип. Јавно бараме од градоначалникот на општина Бутел и од советниците на македонските партии сериозно да ја разгледаат оваа нелегитимна одлука и отворена провокација против албанците и исламот. Во спротивно, ние нема да преземеме одговорност ако овој акт влијае врз нарушувањето на меѓуетничките и меѓуверските односи или доколку безбедносната состојба излезе од контрола. И теологот Кенан Исмаили вели дека прашањето за поставување на крст треба да се разгледа уште еднаш. Според него, ако се игра со верски фигури, состојбата може да се влоши. Ако и посакуваме добро на оваа земја, неопходно е да се разгледа одлуката за поставување на крст, затоа што историјата потврдила дека многу земји кои се играле со верските символи се соочиле со големи последици кои подоцна не можеле да се ги поправат. Социологот Али Пајазити смета дека верските реакции се многу опасни. Според него, во земјите каде народот нема исто верско убедување и не е од иста националност, не е разумно да се поставуваат еднострани фигури и символи. Случајот во Бутел е потик за освестување на политичарите да не предизвикуваат визуелно насилство и теократизам во јавната сфера, каде се движат луѓе од различни религиозни убедувања. Во оваа насока и албанската политика треба да направи соодветни чекори да не ја користи националноста за уште поопасни контрареакции. На големите крстови местото им е во срцата на верниците, а не на планини и во паркови. Од представниците на Македонската православна црква не добивме одговор. Советниците на ВМРО, ДПМН и СДСМ не изјавија ништо за одлуката за поставување на крстот. Иницијаторот и инвеститорите на овој проект е Светскиот македонски конгрес. Оттаму вела дека набргу ќе излезат со детали за изгледот на крстот и неговата локација.
Државата треба да се фокусира кон развивање на туризмот и приватниот сектор, е ставот на Државниот советник за туризам во Министерството за економија Шефкет Хазари. Според Австријска независна консултантска компанија за туризам, за развојот на туризмот во Македонија, важно е јавниот и приватниот сектор да си ги одработат своите задачи, а владата да финансира и инвестира во развојот на туризмот. Да се зголеми развојот и поддршката на туризмот, да се започне со иницијативи на локален и регионален план и да се подобри квалитетот на туристичката едукација е дел од стратегијата која презентираше австријската компанија за поттикнување на развој на туризмот во неколку држави, меѓу кои Македонија. Државниот советник за туризам во Министерството за економија Шефкет Хазари истакна дека за една успешна визија во иднина потребна е соработка помеѓу приватниот и државниот сектор со цел промовирање на квалитетен туризам. Државата треба да се фокусира за развојот на туризмот и таму каде што треба приватниот сектор или приватните асоциации да работат повеќе. Заедничката цел е привлекување на поголем број на туристи, како и промовирање на квалитетниот туризам во Република Македонија. Кристофер Хинтерегер, координатор на проектот кој представи стратегијата за развој на туризмот, рече дека туризмот на глобално ниво е во пораст и препорачува зголемување на свеста кај граѓаните со цел подобрување на туризмот во земјата. За развојот на туризмот важно е јавниот и приватниот сектор да си ги одработат своите задачи. Владата треба да финансира и инвестира во развојот на туризмот и секако потребно е да се воспостави организацијска структура која ќе ги менаџира туристичките активности. Австријската компанија е ангажирана од страна на македонската влада со цел развивање на туризмот, бидејќи според владините представници, Македонија е релативно непозната дестинација за туристите. На дебатата учествува и представници на институции, здруженија на туристички работници и на локални самоуправи. Македонија и Босна и Херцеговина денес ја одбележаа 12 годишнината од смртта на поранешниот председател на Македонија Борис Трајковски. На гробиштата во Бутел, на гробот на Трајковски, покрај неговото семејство цвеќе положија владина делегација како и други странски делегации. На трагично загинатиот македонски председател почит му дадоа и во Босна и Херцеговина, поточно во Ротмиле, место каде се случи авионската несреќа. По повод 12 години од смртта на поранешниот македонски председател Борис Трајковски, денеска во Скопје во алејата на Великаните почит му оддадоа неговото семејство, владина делегација и делегациите на дипломатските представништва во земјава. Годишнината од смртта на Трајковски исто така се одбележа и пред спортската сала која го носи неговото име. Председателот Борис Трајковски во 2004 година со уште 8 членови на делегацијата загина во авионска несреќа кај Ротимлје во близина на Мостар, Босна и Херцеговина. Со цел откривање на причините за несреќата и за расветлување на случајот, досега се спроведени две истраги од две комисии предводени од Салко Бегич и Омер Кулич од Босна и Херцеговина и експерти од Македонија. Двете истраги за главна причина ги наведуваат пилотските грешки и други индиректни системски пропусти. Братот на дипломатот Миле Крстевски, кој почина во несреќата, Цоне Крстевски, вели дека не им верува на извештаите за причините за падот на Кингерот и дека се работи за атентат на председателот. Понеделникот до четвртокот има многу замки и денот на избирањето на ова на самото полетување, враќањето на другите делегации од невремето и слично и нешто така. Враќањето на нашата делегација од Даблин и така натаму, сето тоа оди во еден прилог на некој начин во некои сомнежи кои остануваат, али за мене лично останува дека е атентат на председателот. Титулот идва со председателот како колатерална штета. Јавното обвинителство на Македонија на годишнината од смртта на Трајковски информираше дека меѓународната истрага не открила нови моменти и дека нема елементи за поднесување кривична пријава. Тие се повикуваат на предходната резолуција во која се истакнува дека истрагата се затвора без кривична одговорност. Реакциите за овој случај не престанаа уште од трагедијата. Поранешниот амбасадор на Европската унија во Македонија Ерван Фуере на неговиот профил на Facebook меѓу другото напише и дека Борис
Страјковски бил лидер со визија кој бил почитуван од целиот свет. Поставил прашање што прави владеачката партија и политичката елита во знак на почит и поддршка за убедувањата на Трајковски. Борис Трајковски беше вториот председател на Република Македонија, кој оваа функција извршуваше од 1999 година до 2004. Невладината цивил денеска на плоштадот во Куманово ги повика граѓаните да се вклучат во мониторингот на изборниот процес. На овој настан беа поделени информативни флаери. Граѓаните исто така беа запознаени со правата на гласачите и условите за одржување на фер и слободни избори. Според председателот на цивил Џабир Дерала, централната власт врши континуиран притисок врз граѓаните. Проектот Напред се спроведува на национално ниво во 14 регионални центри на цивил. Проектот е финансиран од страна на Пактот за стабилност на југоисточна Европа. Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија и Холандскиот катастар потпишаа денеска меморандум за соработка за земишна администрација во следните 5 години. Преку овој меморандум се предвидува да се разменат искуства и знаења со цел да се зајакне 10-годишната соработка на овие две институции. Меморандумот за соработка помеѓу Агенцијата за катастар и Холандскиот катастар предвидува размена на научни и технички информации во областа на катастарот, геодезијата и земјишната администрација, како и идентификација и финансирање на можни проекти од оваа област. Директорот на Агенцијата за катастар Славче Трпевски истакна дека целта на овој меморандум е да се создаде базата на понатамошниот развој на соработка и да се разменат искуства кои се со заеднички интерес за двете институции. Во меморандумот посебно се издвоени проектите како 3D катастар, е-земишна администрација, земишната администрација како решение за социјалните проблеми и други прашања. Исто така, во овој меморандум се потенцира и соработката за подобрување на капацитетите при имплементација на националната инфраструктура на просторни податоци, односно Inspire директивата во Република Македонија, топографските карти, понатамошниот развој на инфраструктурниот катастер. Хендрик Вестенбек, представник на Холандскиот катастар, истакна дека во последниве 10 години катастарот на Македонија покажал високо ниво на преземање знаења и искуства од други земји, меѓу кои и Холандија. Новиот меморандум за соработка е фокусиран во размената на знаење и искуства на ист начин преку двете организации, каде двете страни ќе учат една од друга. Амбасадорот на Холандија, Валтер Пломп, истакна дека Холандија имала главна улога и дека направила неколку реформи преку голем број на активности, вклучувајќи ги реформите на катастарот, и тоа со 30 милиони евра досега. Јас сум сигурен дека оваа соработка ќе биде од взаимен интерес и ќе ги зајакне стратешките врски на двете институции, ќе бидат дел од Лигата на шампиони и дека ќе бидат со еднаков статус. Агенцијата за катастар во Македонија и Холандскиот катастар соработуваат веќе 10 години поред, пошто Агенцијата за катастар на недвижности на Македонија ги следи искуствата на Холандскиот катастар за да се трансформира во модерна институција. Алкалоид АД Скопје минатата година оствари позитивни финансиски резултати во периодот јануари-декември 2015 година, покажуваат неревидираниот единичен и неревидираниот консолидиран биланс на успех. Во периодот јануари-декември вкупната продажба достигна 7,86 милиарди денари, што е за 6% повеќе во споредба со истиот период лани. Извозот на компанијата пак е зголемен за 10%. Нето добивката изнесува 666 милиони денари и е зголемена за 8%. Лани во Алколид се реализирани 102 нови вработувања во Република Македонија. Втора посета на премиерот на Државната изборна комисија, Димитриев, има услови за избори на 5 јуни. Аналитичарите за средните прсти на Пишев, политичка култура во Македонија. Реакција на советниците на ДУИ во општина Бутел, поставувањето на крстот може да предизвика тензии. 12 години од смртта на Борис Трајковски, јавно обвинителство, нема нови детали.
гледавте информативен магазин, останете со нас на истата фреквенција. Во 21.30 следува дебатната емисија Клик Плюс. Ке се дебатира на тема Крстови и Орлени Скопје, политички фолклор или дебатираат Небојша Вилич, историчар на уметност, Никола Наумовски, граѓански активист и Земир Мехмети, граѓански активист. Ви посакувам пријатна вечер.